Спортскиот вестник Македонски спорт покрена иницијатива Битка за животот да го спасиме Кико, со цел да му се помогне на младиот голман на Турновци кој заработи сериозна повреда на пријателскиот меч против Штипска Брегалница, одигран во јануари. По хирушката интервенција во клиниката во Охрид и правичниот рехабилитациски период, сега му е необходна дополнителна финансиска помош низ долгиот временски период за комплетно заздравување. На Кико му се потребни 10.000 евра, а секој оној кој што сака да му помогне, може да го стори тоа со уплакање на финансиски средства на следната жиро сметка. Стојлков Кристијан, Централна кооперативна банка, 320-500-252-69-742. Кон оваа иницијатива се приклучија и македонските фудбалски репрезентативци, кои парите што треба да ги добијат за следниот репрезентативен повик, ќе ги донираат за Кико.